е твојот омилен број? Бројот 5, затоа што во текот на целата кариера го носи тој број. Бројот 6, затоа што некако семена традиција. Татко ми дојќи играш фудбал, брат ми, па ја го наследив и мислам дека тоа е мојот избор. Која е твојата омилена храна? Кај мене тестенини. Исто, пица, тестенини. Кој е твоето омилено пиење? Кока-кола. Густи сок. Што не јадеш, а што не пиеш? Не јадам пача, ау, све пијам. Не јадам граф, а вино. Што секогаш имаш во фрижидер? Сирење, кашкавал и разни мезиња. Храна и пиење. Како се снаоѓаш во кујна и што најдобро знаеш да сготвиш? Во кујна се снаоѓам повеќе добро. Доктор сум, ќе пробате, мора да ви покажам и на вас. Јас сум контрашефот, не се разбирам. Кој е твојот омилен јунак од цртаните филмови? О, Џери. Попај. Дали имаш домашно миленице? Имам. Фамилијата. За по дома ми се. Јас немам. Кого би сакал да запознаеш? О, Пеп Гвардиола со сигурност. Тешко прашање. Моника Белучи. Опа. Кој спорт го следиш освен фудбал? Кошарка, Евролига и Желјко Обрадович. Ракомет, кошарка. Што правиш во слободно време? Возам точек и трчам на кеј. Пешачам. Не сум по трчањето. Имаш ли страф од нешто? Страво имаме, нормално, за здравјето и на себе и на своите близки. Немам нешто посебно. Кој е најубавиот град во кој си бил? Нема побав од Скопје. Морам да признам, си го сакам Скопје. Сме били на секаде, но Скопје ми е омиленија. Исто Скопје, мојот град, меѓутоа тие што сум ги посетил, Париз. Како ја потроши првата плата? Првата плата, Nike продавница во Скопје, од Вардар беше. Убај тренерчење се земавме се помладитме. Ја да тој кажам не се сеќам, одамна беше. На што ги потрошив? Што значи за тебе Тетекс? Нешто што не прави многу среќни. Бренд во македонскиот фудбал и предизвик за мене како тренер кој работи во Тетекс. Која е најчестата реченица која твојот соговорник ја изговара? Ох, па сега ги имам многу. Ама мали нека не ги кажат тие за мене, јас што ги изговарам. Па од кога сме заедно во Тетекс, да ви кажам право, многу го смени речникот. Така да сум изненаден позитивно. Добро ми влијае колегата. Што најмногу цениш кај соговорникот? Искреноста и посветеноста. Честноста, искреноста, колегалноста. Кога соговорникот најмногу ти изнервирал? Мене нема уште изнервирано. Тешко се нервирам. Не, се неам изнервирано. Соработници сме и не може да се нервираме. Може само да си помагаме. Кога соговорникот најмногу те насмеал? А се смееме ние цело време. Има толку доживување овде што подобро од комедија филм сме. Исто, од кола 40 минути. Наваму, назад, че има многу работи шо, на кои се смееме. Што би го прашал твојот соговорник? Како да дојме до Моника Белучи? Мене ми текне 1-0 за мене. 1-0? Да, си победив ја, толку е. Нема колегата, госте без борави. Бога ми да. Ќе се најдеме. Ќе најдеме начин. Готово. От кога го смени стайлингот, т.е. на надпреварите, предходно... Потврдува. Предходно, значи, си доаѓаше до терен во стилот на Гвардиола, освоивме 6 бода. Значи, останува му тренинг. Дали останува стайлингот на Гвардиола во пролетниот дел од сезоната? Гвардиола бил и ќе остане до крај.